dok je imala Ataturk. Nekogaš i nekade. Pomina toliko godini, a jas, ete, ušte sekoj den čekam aber od tebe. Ako nekogaš ko dobiješ pismo, voseti se, vidi gi solzive na hartijava. Godinite si vrvat. Ovde ka se što se zboruva za tebe, nešto se slučuva. Ako gi čitaš ovije redovi dodeka ljubiš nekoja druga žena, iskini go pismovo i prašaja dali veruva deka nekoja si Eleni Karinte odbitola, go parčila celi od svoj život za čovek, so kogo bila samo jedan den. Ako ja ljubiš nea kako što i jas te ljubam tebe, ne i kažuvaj ništo. Neka bide srekna ako si i ti. Ako pak ušte a pametiš devojkata od balkona, ti ne ljubiš druga, znaj deka te čekam. Te čekam sekoj den, cel život. Znam deka ќе се вратиш, дека не си ме заборавил. Татко ми умре, има веќе цела година. Оној ден кога ме грабна од тебе, ме заклучи дома, не ме пушти цел месец. Не плачев. Знаев дека нема зошто. Знаев дека чабе ќе се сите катанци и затвори. Човекот со кој тој сакаше да се земам, го видов само еднаш. Ме праша дали некогаш ќе можам да го љубам. Му реков не. Јас си го љубам првото либе. Повеќе не го видов. Ко ми никогаш не ми прости. Ниту јас не му. Неколку дена пред да почине, ме викна кај себе. Ми рече, знам дека не бев добар татко. Не барам да ми простиш. Не барај ни ти. Бог нека ни прости на двајцата. Сакав најдобро, а ти направив најлошо. Татко ми не беше лош човек. Не сум веќе млада и убава како тогаш. Цел живот во еден ден. Вечно те сака и секогаш ќе те чека. Вечно твоја, Елени Каринте.